Малешевијата и Москва ги поврзаа сибирските температури. Ако Москва го помина Божиќ со -29,9 степени и го преживеа рекордот измерен во последните 130 години, Малешевијата приматот за најстуден град во Европа го изгуби само за неполни 2 степени, па овде беа измерени рекордни 28 степени под нулата. За малешевци студот не е новина, но животот закован во студ, снег и мраз е тежок. Ние малешевијата сме прочуени по студта, а сега таа година ептен е тоа многу студено. Тоа не го памтам, јас сум 64 години, па не сум запамтил таква студ. Чешмите пукаа, дрва се трошат многу, патишта непроодни и се така. Тоа е опасна работа. На овие температури дневно пукаат по десетина водомери, замрзнуваат цевки и одводи, а потрошувачката на вода е зголемена за двојно, па Берово троши околу 200 кубни метри вода на час, информираат од комуналното претпријатие Услуга. Страшно. Кај ти кажа друго, страшно. Минус 2, води замрзнали, се замрзнало. Патишта замрзнали. Во Русиново се замрзнали пумпите. А комуналното работи на пълн капацитет. Одиме Миташинци, Годинарци, Мачево и Смомирово, и Ратево и Русиново. Гориво има, дава пълн капацитет. А проблеми таму има ли? Проблеми на Миташинци, не може да излеземе. Многу е поледен патен. Дека регионот кој е познат по ниските температури не е подготвен, ја потврди и годинешната слика. Уопште не се чисти, главно. Моментално не сме чисти. Јас кај седа, тоа беше лед, замрзнат и фала Богу што некој не падна да се скрши. Но за температурите од 28 степени под нулата, малешевци си имаат лек. Не е страшно дали е, ние сме хорави да го ќе издржиме. Несекојдневната зимска идила во Малешевијата сепак ја расипаа неисчистените регионални патишта, па во туристичките комплекси аранжманите се откажуваат, а планираниот одмор во Малешевијата туристите го презакажуваат за подобри времиња. Инаку најниските температури во Малешевијата од -31,5 степени се измерени на 27 јануари 1954 година, за во 2012 да се измерат 25 степени под нулата, а денеска температурите во овој регион се -16 степени, а снегот е во висина од 22 сантиметри.